Јајцата бојосани блескаат ко свила, а детската радост секому е мила. Ќе направи мама колачиња разни, Велигден е најголем христијански празник. 10 јајца скршив, ширам весел ѕвон, во кршење јајца јас сум шампион. Со стихотворби, рецитали и скечеви, учениците од Основното училиште Коста Рацин во Брвеница денес го започнаа нивниот хепенинг кој вклучуваше Априлијада и Велигденски базар. Настанот започна со пригодна приредба, за да потоа децата застанат покрај штандовите на кои по символични цени продаваа велигденски украси кои беа нивна рачна изработка. Јас сум прваче, денеска се маскирам сите, принцеза јас сум. Ја учим во Коста Раче училиштето. Јас сум Димитри Смиленовски, имам 10 години и учим во училиштето Коста Рацин. Што правите денес во вашето училиште? Во нашето училиште денес се одржува Велигденски базар. Јас сум Ана Марија Цветановска и сум седмо оделение. Денеска правиме Априлијада за 1 април и Велигденски базар пред Велигден. Јас сум Наталија Срезовска, учим во пето оделение и имам 10 години. Денес сум преправена во Елса. Ова е традиционален настан во Основното училиште Коста Рацин и секоја година децата покажуваат сѐ поголем интерес за него, вели директорката на училиштето Ружа Веселиновска. Па денес, како и секоја година, традиционално, така и оваа година, се совпадна Велигденскиот базар и Априлијадата. Знаеме дека во тек се неколкуте дена што се посветени на шегата и на лагата. Исто така во тек е, значи, Велигденскиот базар. Тука учениците претходно се подготвуваа заедно со наставниците, со родителите дома, исто така, за да денес сето тоа го презентираат и да привлечат потенцијални купувачи. Во Основното училиште Коста Рацин во Брвеница учат околу 420 ученика во две смени.